И оваа година се организира зимска школа за децата во Штипската библиотека Гоце Делчев на 14, 15 и 16 јануари во периодот од 10 до 13 часот. Децата ќе имаат можност да научат нови нешта, да другаруваат, да посетат локации и места и да научат за нивното постоење. Во зимската школа пред се предност се дава на основците, односно децата од 7 до 15 годишна возраст, а интересот е на задоволително ниво. Зимската школа веќе седми пат оваа година ќе биде во просториите на библиотеката и секоја година се надградуваме во зависност од нивните желби, потреби и интереси, ги согледуваме нивните потреби. Меѓутоа, сме препознатливи во градот и пред училиштата по некоја стандардизирана програма во која секако вклучуваме професори од УГД кои што ни одржуваат предавања во однос на децата, читањето, на другарството, како да, кога ќе пораснат, што да бидат, како да се борат за својот интерес во животот. Исто така имаме работилници за лидерство, за тимска работа, прилагодени за малку поголема група на деца. Во содржините ги вклучуваме и интересите на децата. Школата се организира за време на зимскиот или за време на летниот распуст. Целта е децата рационално да го искористат своето слободно време со можност да научат нешто дополнително. Преку зимската школа се стекнуваат со знаења и вештини соодветни за нивната возраст и времето во кое живееме. Целта на организирањето на наставните летна школа и зимска школа ни е да ги анимираме децата во време на зимските и летните распусти, односно нивното слободно време да им го, да не речам да им го одземеме, меѓутоа продуктивно да го искористиме, да успееме нешто, пробуваме да ги научиме нешто повеќе децата. Многу пати го користиме интернетот како алатка, користиме интересни забавни квизови, активности во смисол на изработување на нешто ново, значи тоа е за креативни работилници. Третооделенката Надица Левкова досега два пати била на зимска школа. Вели задоволна е од она што се нуди и токму затоа и годинава ќе биде дел од истата. Учествувам веќе 4 години, два пати на летна и два пати на зимска школа. Зимската школа ми остави голем впечаток, бидејќи учевме за другарството, зошто е важна книгата и читањето и за бонтонот, но имам три омилени нешта кои што тие три омилени нешта се кога не носеа на кино да го гледаме филмот Вили Вонка и не носеа во музичкото училиште да ги видиме инструментите, ни свиреа на клавир да го слушнеме звукот на клавирот и најомилено нешто и во летна и во зимска школа ми е кога го игравме квизот Кахут. Зимската школа е целосно бесплатна за децата, а годинава како завршен настан е предвидено да се организира караоке за сите дечиња, со што ќе уживаат и ќе